Одронот голема карпа ја затвори пешачката патека покрај реката Брегалница. Околу 150 кубни метри камења се свлечени и за среќа карпата се урнала синоќа по 22 часот, кога на патеката нема никој. Но жителите од близките кути велат дека слушнале кога одронот се случил. Тоа е кој има само врнежи, по обилни врнежи на дождови и се случуваат тие работи. Карпата прима влага и роне се. Причина за одронот се обилните врнежи од дожд и снег. 30-метарската карпа ќе остане овде се додека геолозите не дадат одобрение за нејзино тргање. Процесот го отежнува и легендарниот тунел кој води кон тврдината Исар. Кога стручни лица ќе кажат дека патеката, односно местото каде што е паднат одронот, не е опасен за работење, со посебна машина, клукач, ќе гледаме да ги срушиме карпите кои што се надвиснати со цел да можеме патеката да ја ослободиме, односно да биде слободна за движење. Обилните врнежи од дожд и снег на неколку места на истокот предизвика ерозија, но и подкупување на мостовите. Штипјанецот Киро Маджунаров, кој рече си 30 години го мери нивото на Брегалница и врнежите од дожд, вели дека генерално годинава е сушна, но од октомври до сега наврнало повеќе дожд од колку во сите други месеци од годината заедно. Првите три месеци имало врнежи 200 литри. Значи од април до септември има само 130 литри. Овие последните три месеци, октомври, ноември и декември, има 200 литри. Истокот два дена живееше во страф од зголемениот водостој на реката Брегалница. Врнежите предизвикаа и одрони на патот кон Делчево, по кој треба внимателно да се вози во текот на овој период од годината.